како неколку години наназад. Како дел од кампањата 16 денови активизам против родово базирано и семејно насилство, со своја програма се приклучи и јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани. Како дел од содржините беше промовирана книгата „Азбука на семејното насилство“ од авторките Наташа Георгиева и Мирина Јовановска Стојановска. Исто така беше отворена и изложба на цртежи на тема „Помеѓу сенката и силата“ од Марина Арсова. Промотор на делото на Георгиева и Јовановска Стојановска беше Магдалена Кочовска Салтирова од Библиотеката Искра. Поактуелно е темата против насилството врз жените и девојчињата, на семејното насилство, а така да покрај другите институции кои што се, можеби имаат поблиска допирна точка со таа проблематика, и ние се приклучуваме со делокругот на нашето работење, со природата на нашата работа. Се надеваме дека ќе придонесеме така да стане се поактуелна и да имаме еден бенефит во општеството, да пренесеме која е суштината и борбата против семејното насилство. Иако аматерски се занимава со сликање, авторката Марина Арсова со делата работени со бел молив на црн картон одлично ги претставува своите чувства, професионално пренесувајќи сегменти од секојдневието на една жена. Е само мој мал придонес кон овие 16 дена активизам за борба против семејното насилство. Поентата на цртежите е да се прикаже таа некоја нежност, убавина, сила, ама и болка кај жената, и се надевам дека ќе видат нешто посетителите во нив што ќе ги инспирира дека може да се надминат одредени ситуации, дека во силата и во природата на жената има можност за подобро да се живее, да се најде и надеж малку. Во просториите на Библиотеката Искра, Арсова се претставува со дваесетина дела работени во различни периоди, со инспирација од делови на женскиот лик и тело. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.